Здраво, јас сум Милена Коцева и имам 14 години. Учам во основното општинско училиште Никола Каре во Радовиш и сум 9-то одделение. Јас своите чувства сакам да ги изразувам преку боите, поточно преку цртањето. Сега ќе ви покажам некои од моите добри дела. Овој цртеж е нацртан со темперни бои и мртва природа. Овој цртеж е исто така мртва природа и нацртан со темперни бои. Овој цртеж е нацртан на платно со темперни бои. Овој цртеж е исто така нацртан на платно со маслени бои. Јас сакам да заминам на тоа патување, бидејќи сакам да стекнам нови пријателства и да научам нешто повеќе за нивниот живот и култура. Ви благодарам што одвоивте време да го изгледате моето видео и се надевам дека ќе ми изберете мене. До гледање!